Здраво! Токму такви приказни од Радијард Киплинг. Во неа се зборува за како настанале некои работи во светот, многу одамно. Па на еден куп места, ама мислам дека главно во Африка. Смешни и интересни, малку се чудни некои. Па така, поинаков начин на раскажување имаат. Постојано повторува некои работи. На секоја слика има веднаш до неа едно голямо објаснување за на сликата. И така зборува како да зборува на некој што го познава, така некако. Ама на крајот последната приказна е настан, не е како настанало нешто, туку така како случка. Не сум баш сигурна дали е легенда, дека тој ликот во приказната за кој се зборува, навистина има легенди за него, ама мислам дека оваа приказна е измислена за него. Например, како на слонот му настанала сурлата, или шарите на леопардот како настанале, грлото на китот и грбката на камилата и еден куп други има. Некои делчиња се малку помрачни, некои се весели, ама не е така многу мрачна. Па да, например, камилата ја доби грбката затоа што е била многу мрзлива. Првите 3 приказни почнала така што првата ќерка на авторот, за да заспие попладне, кога легнувала и раскажувала приказни, ама таа секогаш ги памтела точно од збор до збор и морале да ги раскажуваат токму така како што ги раскажувале првиот пат, затоа што инаку таа ќе се растонела и ќе почнала да ги поправа. И ништо од раскажувањето. Има. Обично се како еден дел од приказната, главниот дел, и под нив една како малечка лентичка во која вака, например, тука главната слика и тука една линија со некој друг цртаж. А некогаш тој цртаж нема никаква врска со приказната. И долу има објаснување за се што има на сликата, затоа што некои работи се малку нејасно нацртани. Авторот затоа и пишува објаснување, затоа што тој ги црта. Такви се приказните, истовремено и чудни, и интересни, плюс е малку необична книгата. Сите овие приказни се случуваат како на почетокот на создавањето на светот. Измислени се затоа што на слонот ето бил сурлата кога отишол да го праша крокодилот што јаде за вечера и тој му го истегнал носот, а тоа не е баш возможно. Се вика Just So Stories затоа што кога ги раскажувал Радијард Киплинг на ќерка си, требало да ги раскажува исто како што ги раскажувал првиот пат, затоа што инаку да. И ќе почне да го поправа. Најмногу би им се допаднало на тие што се прашуваат како настанало нешто, ама не знам дали би им се допаднало на некои многу поголеми деца. Мислам дека за малку помали деца. Јас ја читав пред некоја година и многу ми беше интересна. Зависи за кого, ама не верувам дека ќе им се допаѓа на некои поголеми или така. Ја препорачувам исто така и на тие што сакаат авантури, бидејќи има такви некои баш
авантуристични приказни. Чао!